јавниот винител на Битола, на основното јавниот за Битола, немаше полномошо од јавниот обвинител на Македонија да застапува обвинение од основното јавно обвинителство Скопје на територија на основно јавно обвинителство Битола. И тоа го изјави обвинителот дека немал тако полномошо, значи тој не е овластен. Овде би требало или да даде јавниот обвинител на Македонија полномошно, или јавниот обвинител од основно јавно обвинителство Скопје лично да дојде да го застапува предметот овде. Не го напаѓаме ние основниот суд Битола. Тој е најмалку виновен. За да разберете што се случува и зошто е нашата револтираност токму по овој предмет, прво затоа што основниот суд Скопје 1 Скопје водеше по истражна постапка по овој предмет против судии на кои не им го симна имунитетот. За мој клиент ние се повикавме на имунитет, судскиот совет го симна имунитетот 12 дена покасно, веќе истрагата заврши. Има доблез да изрече дури и мерки на предпазливост. Основниот суд Скопје 1 Скопје. Имаше доблез да случи и спогодби за вина со друг дел од судии.